Денуваме како бомба одекна идејата која се пласираше во јавноста за прекрујување на границите во регионот. Најпрво се огласи преку нон-пейпер Јанес Јанша. Во однос на можните прекрујување на границите во регионот, дали регионот повторно се става под знак прашање, незината стабилност? Побаравме одговор од председателот на државата Стео Пендаровски. Што всушност било разговарано на последната средба на македонскиот председател Стео Пендаровски со неговиот словенечки колега Борут Пахор? На ниту една од средбите кои председателот Пендаровски ги имаше со председателот Пахор во изминатиот период, не е разговарано за таа тема. Каков е ставот на председателот Пендаровски за оваа идеја, како завршување на процесот на дисолуција на СФРЈ? Независно од тоа дали постои таков документ или не, ставот на председателот Пендаровски е одамна познат и многупати кажуван, а тој е дека секое прекројување на границите на Балканот нема да придонесе за стабилизација на регионот. Дали ваквите идеи се сигнал дека Балканот повторно би можел да се претвори во буре барут, доколку во блиска иднина земјите од регионот не се приклучат кон Европската унија? Председателот Пендаровски е убеден дека ваквите идеи за прекројување на границите на Балканот нема да добијат поддршка од Европската унија. Единствениот пат кој води напред кон подобар живот и благосостојба на граѓаните и државата е преку исполнување на необходните реформи, клучни за наше придружување во европското семејство. Шведски модел против пандемијата, без маски и ограничувања, забрани и полициски часови. Дали се исплатеше овој модел? Македонскиот епидемиолог од Стокхолм, Харис Бабачич, за Трилинг. Доколку би успеале да вакцинираме некои си 70% и повеќе проценти од популацијата, тогаш епидемијата можеме да очекуваме дека ќе сопре. Албанија пред избори. Кој ќе му пресуди на Еди Рама? Канабис под земјето или политичките противници? Corruption as a whole, because I think that it is still very much present in the Albanian society, this phenomenon. Локални медиуми, шанса за згаснување. Пред неколку години ова радио било главен информатор на граѓаните, место во кое имало и голем број на новинари и медиумски работници. Венко Марковски, подеднакво писател со неизбришливи траги во Македонија и Бугарија. Сите големи личности и од европската и светската историја се контроверзни. Таков е ликот на Венко Марковски. Кога политиката ќе ја стави раката врз историјата, тогаш нема плод. Мила моја, не знам дали знаеш дека овде се водам како Венјамин Миланов Тошев, под матичен број 4832. Не смеам со никого да разговарам. Забрането ми е. Молчаливо поминувам. Аз не можах да видя нещо друго, освен това, което го виждаше Венко. Ова е Филимена Марковска, животната придружничка на Венко Марковски. Таа во незиниот говор и обраќање во документарниот филм, кој го работеше подолг период, речиси 12 години, мојот колега и автор на документарниот филм посветен за Венко Марковски, Димена Тајковски. Опфаќа само еден аспект за животот и неговото делување на Венјамин Лиманов, попознат по псевдоминот Венко Марковски. Господин Тајковски, кој е всушност Венко Марковски? Македонскиот и бугарски писател, зад кого и ден денес се уште остануваат енигма. Едни го оспоруваат, други го величат, трети имаат резерва. Па добро, кога ќе се спомене името на Венко Марковски, можам слободно да кажам дека станува збор за едно големо име од македонската историја, пред се македонската литературна историја, иако неговото име има големо значење во македонската политичка историја. Станува збор за човекот кој што во 1938 година ги напиша првите две книги поезија на македонски народен говор,
поточно на централното македонско наречие кое што ќе биде земено за основа на македонскиот литературен јазик, учествува во двете комисии за кодификација на азбуката, станува збор предходно за книгите Народни бигори и Огинот, кои што ќе свртат една нова страница кога станува збор за македонскиот литературен, поточно поетски збор, и навистина ќе ги отворат вратите кон она што сме ние денес, како современост, и како лингвистика, и како државност, и така натаму. Ратајковски, Венко Марковски бил дел од комунистичката партија на Бугарија, но бил и иницијатор на формирањето на АСНО. Важел за писател македонски, но и бугарски. Каде припаѓал? Па не можеме, може би така, точно да прецизираме. Тој припаѓа и во двете литератури, припаѓа и на двете поезии. Несомнено, во периодот кога вие го поставувате прашањето, Венко Марковски живее во државата Бугарија, во екот на Втората светска војна, каде што Вардарскиот дел на Македонија и делови од Егејскиот дел на Македонија се приклучени кон таа Бугарија. Он живее во Софија, твори во Софија и ги дава првите свои поетски изблици во Софија, меѓутоа се приклучува на македонското партизанско револуционерно движење, кој што ќе биде основниот двигател и прифатник на идејата за формирање на македонската државност, а со тоа и продолжување на развојот, на формирање и етаблирање на македонската нација, не само во еден регионален контекст, нормално и во европски и во светски контекст. И тука неговото име е навистина значајно, особено затоа што неговите песни се песните кои што ги пееле македонските партизани во Втората светска војна. Неговите песни се тие кои што ќе ја дадат основата на македонскиот литературен јазик. Морам да споменам дека тука не е само Венко Марковски, туку тука е и поезијата на еден Кочо Рацин, на еден Коле Неделковски, на еден Михаил Сматракалев, Ангел Жаров и така натаму, и сите оние дејци творци во македонскиот литературен кружок од Софија. Имено тој беше поетот на револуцијата, практично, и тој беше големото име, магот на македонската поезија, и затоа неговото име е големо и значајно во македонската литературна историја. Дали Венко Марковски или Коста Солев Раци? Тука веќе влегуваме во она што значи контроверзност, или контроверзност која што ни ја дава историјата, а случајот на Венко Марковски е несомнено таков. Имено мораме да знаеме дека сите светски личности, не само регионални великани во историјата, туку и великани од едноевропско и светско значење се контроверзни. Значи, тука влегува името на еден Венко Марковски. Кочо Рацин ја објавува Бели мугри во 1939-та. Народни бигори и Огинот излегуваат од печат во 1938-та година. Венко и Кочо се едни од најдобрите пријатели и другари кои што комуницираат меѓу себе. Имено Венко е тој кој што му сугерира на Кочо Рацин да пишува на македонски јазик, да пишува на народниот јазик кој што се говорел и во Скопско, и во Велешко, кој што нашите македонци го говореле во тоа време. И несомнено Кочо Рацин ќе го послуша советот на Венко Марковски. Много интересна е изјавата на Филимена Марковска, која што гледачите ќе имаат можност да ја слушнат во документарниот филм, а по однос на односите помеѓу Венко и Рацин, и нивното другарување, и нивното пријателство, и нивната близкост. Од она што можам да го кажаме, контроверзноста околу неговото име ќе предизвика да во Македонија, определен период по 1966 година, кога Венко Марковски нас во јавниот дискурс ни беше представуван како българинот Венко, како предавникот Венко, како забранетиот Венко, каде што неговите книги поезија, кои што беа дел од македонската литература предходно, беа дел од читанките наши, кои што нашите деца ги учеа, наеднаш се најдоа на задните полици на библиотеките да фаќаат прашина, да бидат забранети за користење. Неговото име беше забрането. Службите внимавале на тоа како се употребува и кој се го употребува неговото име. И нас ни беше давана една сосема еднострана представа за Венко. Ние го знаевме негативниот Венко. Го знаевме антимакедонец од Венко, кој 66-та година замина во Бугарија. Знаеме што се случи. Меѓутоа, која е причината за таквиот негов потек, тоа е она што е фокус на мојот интерес. Како Венко Марковски и неговото поблиско семејство гледаше на оние етапи на животот на постојано
талкање по патот на релација Македонија-Бугарија? Па, видете, се уште може би е така. Кога ќе земете, јас ова го кажувам од искуство, од реализацијата на документарниот филм во изминативе 6 години и истражувањата кои ги имам на таа тема веќе повеќе од 12 години. Таа констатација се уште важи и за денес. И за актуелниот миг, кога се случи оној процес на лустрација, се дигна исто голема врева околу Венко Марковски. Јасно, тогаш и неговото досие беше повлечено од Државниот архив, досие кој што претходно беше користено во многу истражувања, во многу магистерски трудови, во многу докторски истражувања по однос на таа тема или сродни теми со Венковата тема, каде што Венко учествува пак во различни процеси. Меѓутоа, тоа е така затоа што историјата си бара период на години, за да може да слегне, за да може да добие на една тежина. И токму случајот со Венко Марковски е се уште актуелен. Да, поминати се голем број години, може би повеќе од 40 на години, меѓутоа ете историјата определува период од 50 години кога мораме да внимаваме што е она што ние можеме и треба да го третираме како тема, затоа што се уште има живи луѓе, се уште има луѓе и во Македонија и во Бугарија кои што лично го познавале Венко Марковски, другарувале со него и може да дадат најразлични констатации и анализи за неговата личност и за неговото дело. Зошто вие како автор на овој документарен филм, кој подолг период го работите, се соочивте со отпор во добивањето на информација од, например, од Бугарската академија на науки и уметности или од архивата во Бугарија? Неговото досие во БАН, кој што број над 500-600 страници, денес да отидете во БАН, ќе ви дадат два листа хартија за Венко Марковски. Еден од неговите најдобри пријатели, близок соработник, бил академик Павлов, еден кој беше и председател на БАН. Да, регентот Тодор Павлов, да. Регентот Тодор Павлов, кој што документите од Државниот архив покажа на вистина многу интересна релација помеѓу нив двајцата. Имено тоа е познато, тоа е нешто што не го кријат ниту неговата сопруга Филимена Марковска во документарниот филм, а и во разговорите со неговата керка Султана Марковска, која што на вистина има, ќе повторам, многу добри емотивни искажувања во филмот, како носител, главен протагонист. Историјата го потврдува тој однос на Венко Марковски со Тодор Павлов. Имено е Тодор Павлов и се зема како еден вид заштитник, особено во раниот период на Венко Марковски, кога се профилира како поет. Венко Марковски е член на првата комисија за македонското писмо, заедно со Пенушлиски и Шоп Трајанов бараат и иницираат идејата околу азбуката. Дури Марковски ја промовира идејата за R, македонското R, да се користи во азбуката, на што наидува на проблеми од српска страна. Точно, името на Венко Марковски фигурира како главно име во сите три јазични комисии. Со исклучок на втората комисија, каде што Венко Марковски ќе истапи јавно, дека е против решението кое што е наметнато од страна на определен центар во тогашна Југославија, станува збор за Белград, и он вели дека научниот свет практично ќе се исмева на таквото решение, затоа што политиката треба да ги тргне рацете од историјата. Тоа е она што Венко Марковски го сугерира, и со третата комисија тоа се постигнува и тоа се прави. Компромисот е, може би, најголем она што го вели Ристо Проданов, еден од учесниците во тие комисии, особено активен во првата македонска јазична комисија, вели, малку Блаже ќе попушти, малку Венко ќе попушти, па ќе го добиеме решението. Е, третата комисија, исходот е таков, и Блаже Конески попушта, и Венко Марковски попушта, сепак Венко Марковски се подпишува на документот од трите јазични комисии, и добиено е решението. Она што Блаже Конески се залага во тие три комисии е за употребата на буквата изгледот коничен, на буквите Ќ и Ѓ, Ѓ и Ња, тоа се повукувата азбука, Л со Р малечок и Ња, Н со Р малечок да се земе, додека Венко инсистира Ерот да остане во македонската азбука. Колку од ваш аспект може да се направи објективна слика за ликот и делото на Венко Марковски? Кога политиката ќе ја стави раката врз историјата, тогаш нема плод. Нема да има добар исход од целата таа работа. Таков случај имаме денес со Македонско-Бугарската комисија, каде што имаме класична политизација на историјата.
политиката мора да се тргне настрана од сите тие историски процеси, за ние во наводници да дојдеме до некаква објективност, вклучително разговарајќи и за случајот на Венко Марковски. Случајот на Венко Марковски е многу добра појдовна точка за анализа или за како тоа ние треба да ја перцепираме историјата во суштина. Зошто го велам ова? Затоа што во периодот до 66-та година ние имавме познавања еднострани за тоа кој бил Венко Марковски. А Бугарија пак, од 66-та година се до смртта крајот на 80-тите години, знае еден друг Венко. Бугарите не го знае македонецот Венко. Кога ќе отидете во Бугарија и кога ќе прашувате, и кога тоа јас го говорам од искуство, затоа што ние имавме случај кога ги снимавме дел на членовите на Бугарската комисија кои што учествуваат сега со Македонската комисија во преговорите за случајот на Венко Марковски. Самите бугари потврдуваат дека Венко Марковски повеќе припаѓа на Македонија отколку што припаѓа на Бугарија. За нас е Венко Марковски многу позначен, отколку за Бугарија, сепак не треба да се пренебрегне тој факт дека тој сепак и припаѓа на бугарската литература и на бугарската историја. Ратајковски, сега предлагам гледачите да погледат сегмент од вашиот документарен филм, а потоа продолжуваме со разговорот со Димир Ратајковски. И на маса нема дете, или тоа прво на Венко се сервира, прво се е најубаво за Венко да биде и сето на децата, на другите кои што ќе бидат, затоа што те сметеше дека тој е многу тешки. Гладни години е минал и треба да биде со почести направен. Долги години посеги, кога немаше, ставаше чинија за него. Многу долги. Следите разговор со Диме Ратајковски, автор на документарниот филм за Венко Марковски. Господин Ратајковски, ќе успееме ли во 21-виот век да ги надминеме историските предрасуди околу Венко Марковски? Па добро, јас не би рекол само околу Венко Марковски, ја малку би го поопштил тоа прашање. И кон останатите историски личности и настани, кои може би не сближуваат или не одалечуваат со источниот. Јасно, јасно. Јас искрено се надевам дека разумот ќе надвладее во целата оваа ситуација, затоа што ова ние што го направивме, практично, со подпишувањето на договорите и преспанскиот и договорот со Бугарија, е на неравноправна основа. Јас, ова е мој личен став и тоа го кажувам веќе подолго време, затоа што имаме класична политизација на историјата. Видете, ова што го прашувате вие, може да се случи единствено кога академиите на двете држави, кога институтите за историја и за литература и за фолклор во двете држави ќе седнат само иницијативно како разумни институции да ги решаваат спорните прашања, гледишта, како треба да изгледаат учебниците кај нас, кај нив по однос на овие прашања. Видете, она што го бара бугарската страна во случајот, со цел да се заврши оваа разрешница, оваа епопеја што ние ја доживуваме кон нашиот пат кон Европска Унија, не можеме да го направиме ние од позиција на наметнување. Бугарската страна нас ни наметнува став и ни наметнува мислење. Имам слушното од неговиот внук, почитуваниот професор доктор Гора Стросоклија, дека Венко Марковски речиси секојдневно го слушал дневникот, радио дневникот на Радио Скопје, но во разговор со неговата сестра Дока ќе изјави дека тој никогаш не бил бугари и никаде не се декларирал како бугари. Да, Венко е страстен навивач на Вардар, фудбалскиот клуб. Исто така, во изјавата со Трајко Стаматовски, кој што почина неодамна, лингвистот и близок соработник на Блаже Конески и при нивната средба се среќаваат случајно во Скопје и Трајко работел тогаш и како репортер и лектор во Радио Скопје. И Венко му вели, каде Трајко ти, каде тргна? И Трајко му вели, подам на надпревар да напишам спортски извештај. А не, јас ќе го напишам спортскиот извештај. Венко Вардар му бил во крвта. И он се уште по 66-та година во неговиот дом, радиото, го имате таа фотографија, можете гледачите да ја видат од инсертите. Венко е седнат во неговиот дом со радиостаницата практично, која што му е наместена на Радио Скопје, да ги слуша сите фудбалски надпревари на радиопреноси на фудбалскиот клуб Вардар.
Ја споменавме сестрата на Венко Марковски, познатата протетичарка Дока, на кој и рекол дека никогаш не се декларирал како бугарин, но тука има еден цитат негов: од еден народ ние создадовме два народи. Од еден јазик направивме два. Во името на вистината бранефме заблуди. Да, тоа е изјава токму на Венко Марковски, напишано. Предпоставувам станува збор за цитатот «Крвта вода не бидува» книгата. Меѓутоа, кога е напишано тоа? Тоа е напишано во периодот кога Венко бил во Бугарија. Знаете, многу е битно во историјата кога ќе пишувам и кога ќе работам. Мислите дека ова го напишал под притисок? Не мислам ништо, јас. Тоа документите ќе го кажат. Тоа не е нешто што Димера Тајковски или Горас Чомовски треба да го кажат. Ние ќе го кажеме, ќе го потврдиме и ќе го анализираме врз база на тоа документите што ќе ни го кажат. Кога ќе ги добиеме ние документите целосни од Бугарија и од Македонија, од Државниот архив во Скопје, вклучувајќи ги и неговите досија во двете држави, ние ќе можеме да потврдиме дали има притисок и дали таа изјава е напишана под притисок. Имате многу помокни изјави од таа на Венко Марковски, напишани 44-та, 45-та, 46-та година, кои што во Бугарија се криени од јавноста, а се контра таа изјава. Ние за случајот Венко Марковски се уште гребеме на површина, а не пак да анализираме нешто комплетно. Ме разбирате, ние се уште во Македонија нема публикации и анализи по однос на неговиот творечки пат, за неговата литературна историја, за неговото учество во некаков политички контекст, затоа што тој не само што е интересен за литературната историја, тој е интересен и за политиката, за политичката историја. А да не зборувам за во Бугарија. Он има многу книги, литература, поезија, есеи напишано во Бугарија и така натам. Меѓутоа, ние реално, ние знаеме дека и во Бугарија фамилијата на Венко Марковски е следена од бугарските тајни служби и уште потрагично е она што се случува со неговиот син Миле. Кој бил убиен, ликвидиран? Па видете, сообраќајна несреќа, Филимена Марковска ексклузивно во последното интервју што го снимавме пред да почине, значи пред камера ни потврди, ни кажа дека кога била наредена аутопсијата на телото на Миле Марковски по сообраќајната незгода, Филимена Марковска ни потврди во камера дека во неговиот желудник е најдено големо количество на отров. Ратајковски, Венко Марковски бил погребан на граѓанските гробишта во Софија, но не во алејата на великаните. Што сакал да остави како порака со ваквиот негов аманет? Па не знам, добро, ова прашање може би повеќе е прашање кое што требаше да се постави на неговата сопруга, може би и било поставено, или пак на неговите наследници. Јас не би можел директно да ви одговорам на ова прашање. Периодот кога починува Венко, крајот на 80-тите, веќе почетокот на 90-тите години е период кога и во Бугарија, и во сите соцкомунистички земји од источниот блок веќе се крши она железна преграда помеѓу истокот и западот, и кога веќе комунизмот добива во еден негативен контекст. Не толку во Македонија како дел од Југославија, меѓутоа во Бугарија веќе добива еден негативен контекст. А ние тоа го почувствувавме како екипа која што работеше на овој филм и на своја лична кожа. Кога ќе кажевте во Македонија дека работите филм за Венко и кога ќе побаравте некој да ви даде изјава, македонците, па дали биле писатели, поети, академици, радо прифаќа, макар и негативно да кажат нешто за Венко, ама сакаа да зборуваат за неговиот проблем. Во Бугарија обратно беше. Во Бугарија првата реакција на која што се соочивме како екипа беше: абе, ајде сега ќе работите филм за некои комунистички великани. Доста, гледајте кон Европа, оди, оставете тоа комунизмот. Дали личната, творечка и политичка димензија на Венко Марковски може да биде мост помеѓу Бугарија и Македонија? Одлично прашање. Во ваква консталација, моментално, во ваков договор, каде што меѓу Македонија и Бугарија, каде што историјата е услов за вие да станете дел од Европска Унија или не, и најдобриот случај да го имате, нема да имате плод од сето тоа, затоа што имате политизација. Обременети институции од политика можат на случајот, поточно со случајот кој што го дава Венко Марковски, неговото историско бреме, да доведат до идеално решавање на тоа како треба ние да ја перцепираме историјата во суштина.
Од каде треба да ја вадиме сршта? Како да гледаме на тие историски процеси кои што се случуваат? Венко Марковски учествува во значени историски процеси за Македонија. А исто така тој е многу влијателен во она што значи во подоцнежниот период за утврдување или за цврстување и за олабавување, можам слободно да кажам, на тие македонски темели. Негација на истите или потврда на истите. Неговиот случај идеален, меѓутоа не во политички контекст. Благодарам за гостувањето во емисијата. Молам ви, благодарам и многу. Почитувани гледачи, тоа беше Димера Тајковски, новинар и автор, истражувач и сценарист на документарниот филм за Венко Марковски. На крајот погледнете уште еден сегмент од документарниот филм посветен за Венко Марковски. Доктор Харис Бабачич е магистар по епидемиологија. Магистарските студии ги завршил во Германија, а потоа работи во Шведска. Тој е докторант и истражувач на Каролинскиот институт во Стокхолм. Првенец на генерација на медицинскиот факултет во Скопје. 2015-2016 година ја добил стипендијата од фондацијата Трајче Мукретов. Токму доктор Бабачич е мој соговорник во ова издание на Трилинг, додека Шведска имаше сосема полиберален пристап во справувањето со пандемијата. Остатокот од светот се затвори, воведе ригорозни мерки. Какви беа реакциите и дали либералниот пристап во справувањето со пандемијата во Шведска даде резултати и какви? Го прашува мојот соговорник, македонскиот лекар, доктор Харис Бабачич. Првишната стратегија која што Шведска имаше не беше стратегија на супресија, туку беше стратегија на митигација, односно стратегија на справување со пандемијата. И главниот ауткам кон кој што тие целеа во тој момент е да спречат прекомерна хоспитализација и односно пренатрупување на болниците во било кој даден момент од пандемијата. И во тоа мислам дека Шведска успеа, како тој главен ауткам кон кој што гледаат. Во однос на бројот на починати, за жал Шведска имаше поголем број на починати, споредно со голем број на други земји кои што отидоа со стратегија на супресија, меѓутоа, многу едноставен би бил тој наративот да се тврди дека тоа е само за тоа што тие не воведоа локдаун, затоа има толкав голем број на смртни случаи, споредно со другите земји кои што воведоа локдаун. Има и голем број на други земји кои што воведоа локдаун, меѓутоа, сепак имаат поголема смртност од Шведска. Доктор Бабачич, дали во битката со справувањето со пандемијата во главном се тргаше со политичка комбинаторика или преовладуваше научната аргументација? Преовладуваше во главном научната аргументација. Нормално е дека ниту тука државните институции не се имуни на политиката, како и секаде, секако дека политиката влијаеше врз одлуките и некои од одлуките може би се сменија под притисок на јавноста. Државните институции гледаат да бидат што е максимално повеќе по независни од политичките структури. Така да, се согласувам дека во споредбено со другите земји имале повеќе слобода научниците, односно епидемиолозите, да донесуваат одлуки во однос на стратегијата. Дали е тоа добро или лошо, ние уште не знаеме. Значи, уште е рано ние да споредиме, да кажеме дефинитивно ова е најдобрата стратегија која што требаше да се спроведе во однос на коронавирусот. Без разлика за која стратегија говориме, дали зборуваме за стратегијата која што Шведска имаше во однос на митигација или стратегијата на локдаун која што ја спроведува некои европски земји или стратегијата на Јужна Кореја и Норвешка, рецимо, кои што воведоа системи на големо тестирање и следење на контактите. Уште пред речиси една година, чинам дека тоа е ваше интервју или ваша порака во мај минатата година, предупредивте дека допрва пандемијата ќе се шири и дека репродукцијскиот број во Македонија ќе се зголемува. Дали го подценивме COVID-19 и колку од ваша епидемиолошка гледна точка добро се менаджира
справањето со здравствената криза? Мислам дека го подценивме вториот и особено третиот бран во Македонија. Во однос на првиот бран, јас и тогаш потенцирав дека властите релативно добро се справија со првиот бран во Македонија. Значи, ние немавме толку голем број на заразени, толку голем број на починати во првиот бран, иако тогаш кога го дадов тоа интервју, укажав дека пред време се опуштија, односно пред време проценија дека репродуктивниот број е под 1, а всушност не беше тоа така. Можна е до тука влијале некои си политички моменти, не знам, не би да шпекулирам, али тогаш мислам дека таа една грешка е направена. Поголема грешка се случува во вториот бран во Македонија, кога некако и ненавремено и некомплетно се спроведени мерки и системи на детекција и подготвеност на болниците за соочување со бројот на хоспитализирани кои што се случија во вториот бран и во третиот бран. И затоа се соочивме со многу, многу поголем број на заразени, многу поголем број на починати. Тешко е да само се обвинат институциите за тоа, бидејќи нормално и народот има своја улога во тоа, односно тоа колку ги следи мерките кои што се препорачани од експертите. Кои се факторите што во последен период галопира бројот на заразени и починати? Во еден дел е степенот на расширеност во популацијата, во еден дел може да е измореност на популацијата во следењето на мерките, затоа што навистина ова трае еден подолг период и може да разбелива да народ веќе се изморил да ги следи мерките. Во еден дел можна е тоа да се должи на појавата на новите варианти кои што се потрансмисибилни во популацијата. Меѓутоа, ја би се навратил на претходното прашање и би рекол дека она каде што мислам еден фактор кој што властите го подценија е недостатокот на комуникацијата со јавноста. Ако вие имате еден дел од популацијата кој што е голем и кој што не ги следи мерките, треба да анализирате зошто е тоа така. И да разберете и да се обидете и скомуницирате со тој дел од популацијата за тој за го смените нивното мислење, односно за да ги убедите зошто е важно да се следи како мерка или како препорака. И мислам дека институциите во тоа потврдија. Доктор Бабачич, очигледно е дека коронавирусот мутира. Оно што сега е актуелно е британскиот сој на COVID-19, кој за многу мина има многу поделикатни здравствени последици врз човекот. Забележени се неколку си варианти кои што имаат неколку мутации акумулирано, како што е британската варианта и варианта, бразилската варианта, од кои што има две, има една P1 и P2, и има индикации дека тие варианти се по-трансмисибилни и повеќе се пренесуваат, по-заразни се, така да кажеме, во популацијата, што може да има импликации во однос на справувањето, односно може да ја намалат ефикасноста мерките кои што се воспоставени во популацијата, а може да исто да барем постојат докази за тоа, да предизвикаат потешка или подолга COVID-19 болест. Не очекувам дека овие варианти ќе бидат проблем во однос на создавањето на колективниот имунитет со масовна имунизација. Верувам дека вакцините би требало да имаат ефикасност и кон овие варианти, како што покажуваат некои си лабораториски испитувања на неутрализација на вирусот со антитела кои што се индуцирани од досегашните вакцини кои што ги имаме. Кога ќе може да прогласиме крај на пандемијата? Тоа е наречената нормалност. Тоа е прашање за милион долари. И кој го знае одговорот, би сакал ја да го слушнам. Имаме проблемот кој што сега го имаме е бавноста во производството на вакцините и нивното дистрибуирање. Доколку би успеале да вакцинираме некои си 70% и повеќе проценти од популацијата, тогаш епидемијата можеме да очекуваме дека ќе сопре. Но тоа не значи дека ќе го ередицираме вирусот. Значи вирусот може да остане и понатаму да циркулира, меѓутоа ќе немаме состојба на епидемија. Така да во однос на враќањето кон некоја си нормала, мојот одговор на тоа е ќе зависи од тоа
колку брзо ќе го достигнеме прагот на колективниот имунитет, кој што е отприлика некаде некои се 3/4 од популација. Можеме да стигнеме колективен имунитет и со помал праг на вакцинираност, меѓутоа не знаеме додека не процениме колку всушност популацијата има колективен имунитет со студии на серопреваленца. А ако вакцинираме 1/4 од популацијата, можеме да очекуваме драматичен пад во смртноста од COVID-19, ако фокусирано вакцинираме рангливи категории во популацијата. Доктор Бабачич, вие бевте првенец на генерација, завршивте со просек 10 на медицинскиот факултет во Скопје. Вашата проценка е дека медицинскиот факултет во Скопје произведува одлични кадри, подготвени, но за жал за државата нема место за добрите кадри. Да, па, различни се мотивите, или зависно од човек до човек. Меѓутоа, жално е што во голем дел од младите кои што заминуваат од Македонија, причината е екзистенција. Значи, вие имате огромен број на млади луѓе кои што дипломирале, некои од нив магистрирале, а немаат работа во Македонија. И немаат никаква плата и живеат од приходите кои што ги имаат нивните родители до 35 година. Имате голем број на лекари кои што е во оваа пандемија ни се максимално необходни, кои што работат по не знам колку часа на клинички центар, кои што доскоро нема никаков работен статус, нема здравствено осигурување, нема пензиско социјално осигурување. Ја не знам како да очекуваме, како да убедиме некој да остане во државата да работи бесплатно на една толку тешка работна позиција како што е нели лекарската, особено во време на пандемија, кога надвор му се нудат многу подобри можности. Причините се во тоа, екзистенцијални прашања, невработеноста, огромниот процент на невработеноста, лошите услови за работа, негрижата за напредување и унапредување на професионално напредување на младите. Координаторката на Глобалниот институт за Балканот Фатиона Мејдини во разговор за емисијата Трилинг дава свој видување околу престојните парламентарни избори. Мејдини, која воедно и одличен познавач на политичката сцена во Албанија и поранешна новинарка, оценила дека престојните избори во Албанија ќе бидат предизвик за демократијата, а ќе бидат и тест дали Брисел ќе даде зелено светло за конечно отпочнување на преговори на Европската унија со Албанија. Еве ги нејзините видувања околу престојните парламентарни избори во Албанија. The parliamentary election in Albania are going to be held on 25th of April. And I can say that these are really important elections. These are important elections because the Socialist Party that is currently in power, they have been running the country for 8 years. And until now, in these 30 years of Albania transition or post-communist period, I can say, none of the parties in the country have been able to run it, to run the government more than 8 years. So if the current Prime Minister, Edi Rama, and the Socialist Party that he directs is going to get the third mandate in this election, so this is going to be the first time in 30 years. On the other hand, the opposition as a result is very eager to kind of like win these elections, of course. From the opposition side, we have a coalition that is led by Democratic Party, and they have also their junior the junior party in the coalition, and they have formed, I mean, a large coalition with small parties around them. While Socialist Party, which is the party that is currently in power, they are running alone. So these are very important elections. The race is very strong, and of course the two blocs are doing everything that they can in order to win these elections. What the two parties are proposing to the citizens is the things that you hear very, very randomly during electoral campaigns. Like, for example,
higher salaries, lower taxes, economic development, more initiatives for the business. So business is really into the center. More efforts to have foreign investments, and of course more investments in the infrastructure. Also, I want to mention that since opposition, has been Democratic Party has been in opposition for almost 8 years. So they are accusing government that they have been corrupted and they don't have any more interest in running the country. So this is a very good question, in fact, because 5 years ago, almost 5 years ago, Albania started a very thorough judicial reform. So it was a reform that kind of like touched every aspect of the judicial system. However, things have changed, and of course, things have been difficult with the justice reform. But what we are seeing right now in this phase, after 5 years of struggling, is a consolidation of the new bodies that they're going to serve the justice. For example, we have now a special prosecutor that is going to investigate corruption in the high levels, but also organized crime. So we have a Bureau of Investigation. So we have judges that they have gone through a very thorough vetting process, judges and prosecutors as well. So we have many new institutions in the judicial system. And on the other hand, after several years of not having a functioning constitutional court, we have it as well. So I can say that if judicial reform was one of the main topic in the election 4 years ago, this time is not so much in the focus, because it seems that the judicial reform has given some fruits, and as a result we are seeing the new institution of justice being creating and taking a form and starting to serve justice. When it comes to corruption, of course, corruption is still a big issue. So the opposition is kind of like accusing the government of abusing, especially when it comes to public to private public procurement procedures. So they think that in the country many important sectors have been given in concession. So in order for private interest to benefit. But the one who have lost have been the citizens. So it's a really big debate going on right now when it comes to public-private partnership issue and of course corruption as a whole. Because I think that it is still very much present in the Albanian society, this phenomenon. What it seems to be very obvious, the lack of will from the European Union to really have these two countries ready to open these talks. So, of course, there's more things to do when it comes to reforms and initiatives and that you have to as a country to undertake in order to open these accession talks. But we have to understand that opening of the accession talks, in fact, is not like, full membership in the EU. So, in my opinion, both countries, Albania and North Macedonia, they should have really opened their accession talks with the EU times ago, because they have already fulfilled the criteria. And this is something that the European Commission has repeated very, very often. Локалните и регионални медиуми во Македонија се јадрото на демократијата. Делот медиумите во услови на пандемија се справуваат со сериозни проблеми, финансиски, економски. Дали ќе успеат да преживеат? Маркетиншкиот колач, за разлика од порано, е далеку помал. Но оваа тема подолг период истражуваше нашиот Игор Стоенов. Локалните вести се оние најважните за функционирањето на секојдневниот живот на граѓаните, за новостите од вашата улица, од вашиот град, од вашиот живот. Во Македонија, локалните медиуми се на работ на пропаст.
Најголемиот дел од медиумите и медиумските работници се борат да обстојат. Ковид-кризата само дополнително го забраза процесот на пропаѓање. Денес, новинарите во локалните средини земаат плати далеку под просекот, а медиумите се мачат да преживеат. Целата состојба со пандемијата, епидемијата е лоша. Лоша за цела економија, лоша и за локалните медиуми, може би најповеќе. Ситуација што повеќето од локалните медиуми ги доведе, па и регионалните ги доведе на работна екзистенцијата, на се бориме за гол живот. Не знам уште колку ќе можат да издржат медиумите, да ги задржат сите работници доколку нешто драстично не се промени во следниот период. Економската состојба во телевизија Нова е алармантна. А не само кај нас и кај сите други медиуми во Македонија. Локални, особено локалните и регионалните медиуми. Како што оди ситуацијата, јас мислам дека од нас никој нема да екзистира во оваа ситуација. А сега и уште оваа криза што е коронавирусот, не докречи, мислам дека нема веќе спас за помалите телевизии. Се наоѓам во Радио Кочани, едно од најстарите радиостаници во државата. Пред неколку години ова радио било главен информатор на граѓаните, место во кое имало и голем број на новинари и медиумски работници. Денес, во исклучително лоши услови и на работна екзистенцијата, функционираат двајца колеги новинари кои се надеваат дека во иднина ќе се вратат времињата од минатото. Објективно, без помош од локалната заедница, од локалниот бизнес сектор, од единиците на локалната самоуправа, општините има оној фамозен член во законот што не дозволува дури ни закуп на простор во нашите медиуми, што за нас беше еден пристоен, значителен дел во финансискиот колач. За проблемот на финансиска одржливост на локалните медиуми сме разговарале, очигледно уште подетално ќе мора да се разговара во наредниот период, затоа што тие се многу важна алка во синџирот на навремено и објективно информирање на граѓаните, особено за локални теми. Тоа се теми кои што се непосредно важни за одредена локална заедница, дали е тоа село, град, регион, и добар дел од тие теми едноставно не можат да се наметнат кај националните телевизии. Речиси сите новинари и медиумски работници се согласни дека е потребна помош и бараат интервенција од државата. Факт е дека медиумскиот пазар е многу мал, има многу играчи во него и се обидуваат сите да најдат место за себе, но со цел да се помогне од страна на државата, потребно се размислува за некој принцип или за некој систем каде што преку фонд за медиуми ќе се даде простор преку јавни повици секој заинтересиран медиум да аплицира за креирање на содржина од јавен интерес. Здружение на новинари Македонија е да се подржи, да се развива новинарството, посебно професионалното новинарство на локално ниво, но не и да се даваат средства без критериуми на самите телевизии, каде што ќарот ќе го имаат одредени поединци. Неодамна владата ја усвои програмата за поддршка на печатените медиуми за 2020 година, која оваа година е во висина од 30 милиони денари за поддршка на печатењето и дистрибуција на печатените медиуми во знак на поддршка на плурализмот во сферата на медиумите. Здружението на електронски медиуми, Медиум Објектив, смета дека електронските медиуми се доведени во нерамноправна положба. Нашето здружение уште еднаш ја искажа разочараноста и револтот во однос на селективната улога на владата во доделувањето државна помош за медиумите. Дефинитивно, локалните и регионалните медиуми имаат потреба од субвенционирање од страна на државата. Затоа што ние мислиме дека локалните и регионалните телевизии се многу битно за плурализмот во Република Северна Македонија, затоа што ние мислиме дека го остваруваме јавниот интерес, дека сме поблиску до граѓаните, и затоа секогаш и сега во овој момент, посебно после пандемијата која ни се појави во државата. Има еден добар проект кој што функционира одлично во спортот во моментов, а тоа се спортските ваучери, па може би некоја преработка на спортскиот ваучер за медиумите би било од одлична помош за сите медиумски куќи, и мислам дека тој предлог треба да го разгледаат и државните институции. Та поддршка да биде нешто како јавни субвенции, или ќе се наречат јавно субвенционирање,
дали ќе биде формирање некој фонд на медиуми, фонд за медиуми, или фонд за поддршка на медиуми, било како, треба да се помогне. Помошта која оваа година медиумите ја добија поради корона кризата ги спаси новинарите од отпуштања, па поголем дел од медиумите успеале да ги задржат своите вработени, но со помали плати и од оние кои веќе беа далеку под македонската просечна плата. Минатата година, нели, сите компании па и медиумите добија субвенции на плати, а исто така бевме и ослободени од плаќање на лиценци. Така да тоа, мислам дека да не беа овие мерки минатата година, многу медиуми, посебно локални и регионални медиуми, денеска ќе ги немаше. Немаше масовни отпуштања на новинари и медиумски работници во изминатата година. Предпоставката поради ова е дека, веројатно, сметаме дека поради оние мерки што владата ги донесе за плаќање на одредени трошоци кон страна на медиумите, а за возврат да не отпуштаат новинари и медиумски работници, сметаме дека тоа влијае да не се отпуштаат во овој сектор лица. Сега имаме ситуација каде што се разгледуваат одредени решенија, но мислам дека тоа решение каде што ќе се даваат пари без никакви критериуми кон овие медиуми од страна на било која власт, е веќе напуштен концепт. Сведоци бевме дека пред неколку години неколку локални телевизии и радија згасна. На нивно место се појавуваат или треба да бидат некаква замена информативни портали кои што во меѓувреме се наметна во медиумската во заедницата на локално ниво. Бев оптимист, ама сега веќе не сум оптимист. Сега веќе не гледам крај на овој тунел. Доведени до ваква лоша економска состојба, медиумите се лесен плен за мокните политичари и безобразно богатите политички партии, кои можат лесно да ги компрометираат медиумските производи. Дојдовме и до крајот и на уште едно издание на емисијата Трилинг. Ви закажувам нова средба за 7 дена во исто време, петок 18 часот и 15 минути. До тогаш довидување и чувајте се.